Најдобрите македонски ракометари во втората фаза од Европскиот шампионат влегуваат против Хрватска, која во групата блесна само во решавачкиот дуел со Исланд, а дотогаш се мачеше за победа со Белорусија, загуби од Норвешка, што беше големо изненадување. Хрватите за нас се непремостлива пречка на големите надпреварувања, а последен наш пораз беше на Мундијалот во Катар пред точно една година. Македонија во новоформираната група не пренесе бодови, што во секој дуел го прави притисокот уште поголем. Од друга страна, хрватите, иако сметаа на 4, пренесоа само 2, пак играат под силен императив за победа, бидејќи нивната цел, како и секогаш, е полуфиналето. Хрватите се свесни дека Македонија нема да биде лесен противник, а тоа им го потврди и тренерот на Металург Лино Червар, кој во анализа за тамошните медиуми изјави дека Македонија е супер дисциплинирана екипа што никогаш не ја губи топката и доколку некој сака да ја победи, ќе мора да крвари до крајот на дуелот. Мечот ќе се игра во Краков со почеток во 20 часот и 30 минути, а ќе го води германската судиска двојка Ларс Гајпел и Маркус Хелбек. Истите суди ја делеа правдата и на дуелот Македонија-Полска во неделата.